Dobro, ќе видиме како ќе одговорат владачките партии на ова, иако тие исто така го предлагаја и во некои дискусии во текот на годината, не знам како би нашли аргументи да не го прифатат тоа овој ваш предлог. Не, ние го предлагавме. Ќе го предлагавте вие за ако има предвремени избори, тогаш да велевте дека ќе се откажете, ама ако бидат редовни, велевте дека нема да се откажете. Бидејќи мислевме дека ќе има предвремени избори, навистина имаше потреба Македонија од предвремени избори, бидејќи политичката реалност беше поинаква после локалните избори во 2021 година. Сето ова кое што следеше е силување на процесите на државата. И од тие причини ценевме дека ова тензија, овој притисок што го има во Македонија, тоа беше единствениот вентил да биде таа тензија некако, да има дисипација на таа тензија, да полека спласне, но очигледно дека немаше лидерство страна на владачкото мнозинство, ниту пак желба, не знам од кои причини. Добро, веле, дека треба да се истера цел мандат, дека треба да се научиме дека владите треба да го истерува цел мандат. Во ред, ама тоа влада не го доби мандатот од граѓаните, ниту пак овој премиер го доби мандатот од граѓаните. Затоа рековме дека се изгуби смислот. Но во ред, еве, дојдовме до тој момент кога ќе одиме на редовни избори. Нема бегање таа. Господин Мицковски, она што во јавноста и аналитичарите главно го анализираат е прашањето каков е коалициониот капацитет на ВМРО-ДПМН. Вие велите 61 пратеник. Тоа е можно, но реално тешко изводливо. Што доколку ниту една од албанските партии не сака да коалицира со ВМРО-ДПМН, на пример, еве поради вашиот став за уставните измени и за договорот со Бугарија, имаше случај 2016 ВМРО победи со 51 пратеник имавте тогаш, не успеавте да формирате ова. Видете, Воце, ние за оваа флоскула можеме да дискутираме и да дебатираме што се вели цела емисија. Бидејќи јас тоа цело време го слушам, ВМРО-ДПМН немало капацитет и така натаму, а ВМРО-ДПМН е во коалиција со албански политички субјекти на локално ниво во неколку општини. И функционира таа коалиција. Но во ред, еве, од страна на одредени кругови, од страна на некои политички аналитичари, па и политичари, оваа тема се потенцира на начин на кој што сака да се девалвира гласот на граѓанинот кој што ќе биде даден кон ВМРО да помане. Околу политичкиот капацитет за коалиција ќе зборуваме вечерта некаде околу 21 часот кога ќе дојдат резултатите. Затоа што и ВМРО да помане, кога ќе седне на маса да преговара со било кој потенцијален коалиционен партнер, ќе има свој политички барање, ќе има своја политичка платформа. Ние нема да седнеме на маса и да разговараме на тема образование, која фирма ќе ги печати учебниците. Ке седнеме да видиме како ние планираме да го развиваме образованието и тука ќе има политички позиции. Кога ќе седнеме да збориме за тема енергетика, нема да зборуваме кој ќе копа во рек Битола, па каде ќе завршуваат произведите. Туку да видиме каде ја гледаме ние Македонија во енергетска транзиција, базната енергија, како ние планираме да развиваме. Да, ама тие ќе бара да кажете како и на крајот што ќе бидат суставните измени, како планирате да го проложите во интеграцијскиот пат. Ние ќе дадеме јасен одговор како планираме и што планираме, но исто така од нашите потенцијални коалициони партнери очекуваме многу одговори на нашите политички позиции. Затоа што за мене а и, би рекол, огромно мнозинство на граѓани, кои што тоа јасно го кажуваат на анкетите, прв проблем е економијата. Како ние ќе дојдеме до подобри и поконкурентна економија и како ние ќе поставиме подобри и поквалитетни правила на игра за да дојдеме до таа цел. Тоа е на сите анкети доминантна тема. Кога велам доминантна, па ако го споредиме со ова што вие го кажавте како потенцијална политичка позиција, 20:1 во интерес. Да, секојаш политичките платформи се тие што ги одредуваат коалициите. За жал, кај нас е се уште така. Немало до сега коалиција формирана на економска така, секојаш што биле политички ние сакаме прашања. Да имаме принципиелни позиции за многу теми. И да, ќе седнеме, но тоа отприлика ќе го ставиме вечерта во 21 часот кога ќе дојдат како и да е, резултатите. Со оглед на реалноста во Македонија и да имате 61 пратеник, ќе треба да имате партнер од албанските партии поради политичката стабилност во земјата. Дали се уште останува албанскиот опозицијски фронт вашата преференција доколку можете да бирате? Па видете, според последните изјави на господинот Таравари,
можам да забележам дека Демократската унија за интеграција или Алијансата за албанците го одбра својот коалициски партнер, а тоа е СДСМ, колку што ги разбирам, тие ќе одат на заедничка листа пред избори. Таравари рече ќе одлучувале до крајот на месецот. Па добро, ситуација дека се отвори. Таму имаме премногу осцилации во политичките пораки, но во ред тоа е нивен проблем, не е наш. Јас гледам еден блок кој што ќе оди заедно на тие избори. Сега ако тој блок биде поразен на избори, не гледам логика како ние ќе седнеме сега со тие политички партии кои што издегле со програма, со политичка понуда, порака и така натаму, сега да седнеме и да разговараме за нашата победничка, да речеме, условно програма или платформа и каде тука ќе биде нашиот заеднички именител. Јас навистина не гледам. Затоа е многу важно во периодот кој што следи тие да се определат што планираат, како планираат и која е нивната политичка понуда, за да знаеме и за да знаат граѓаните што е тоа кое што утре ќе детерминира иднината на Македонија. Вие не можете сега да излезете на избори заедно со СДСМ, со заедничка платформа, со заедничка понуда, таа понуда да биде поразена и вие потоа да речете да, ама ние сме овде, мора со вас да разговараме. Зошто? Затоа што ние имаме повеќе партнери. Имаме и таков преседан. Веса беше со СДСМ на листи од 2020, па е сега во опозиција, главна опозицијска партија. Тоа е друго, но после изборите тие влегува во коалицијата владина, потоа дојде Демократска тунија за интеграција и така натаму, но тоа е сосема поинаков случај. Сега имаме јасно профилиран блок, тој блок го содржат СДСМ, ДУИ, Алијанса за албанците, тоа го кажува самиот Армен Таравари, тие ќе излезат заедно на избори, ако бидат поразени, во што сум убеден дека ќе се случи, тогаш тие ќе мора да поминат период во опозиција. Ка сами во последен период се истакнува со некои своји изјави, па би сакал да ги прокоментирате како гледате на нив, например, бара да се отстрани крстот на Попова шапка, бара да се разговара за нова химна и ново знаме, вели дека сака искрен и отворен разговор доколку биде во позиција да се прави коалиција. Дали сте вие подготвени за такви разговори? Имаше предходно и кога вашите градоначалници почнаа да интонираат химната во училиштата, ка сами рече дека во албанските општини се интонира албанската да химна. Тука е грешката, Гоце. Нема во Македонија албански општини. Во Македонија има македонски општини. Со доминантно албанско население. Може би со мнозинско, српско, албанско, турско, ромско, македонско. Немојте ве молам да влегуваме во таа стапица. Не постојат во Македонија албански општини. Сите се тие македонски општини. И пошто се македонски општини, бидејќи ние им даваме плата, граѓаните на Македонија, а Македонија како држава ја детерминираат три основни символи. Тоа се знамето, химната и грбот. И не гледам ништо спорно во училиштата да се интонира македонската химна. Замислете по оваа аналогија во некое мало, во Берлин, каде што има доминантно турско население, во некој училиште да се интонира турската химна или пак наутро да се подкрева турското знаме. Како тие би реагирали? Или пак во Франција, Алжирското? Тие велат дека не се представени, дека таму се пее за македонците во таа химна само. Не е битно. Да. Не е битно. Еве, имаме стотици нации, кои што, народи Сам што наречам, се дел... Не може со сила да ги натераме, да ги натерате да ја почитуваат химната, ако... Се додека не сака. Живееме под еден чадор, се додека живееме на територијата на Република Македонија, и таа е наша заедничка држава, тогаш мораме да ги почитуваме основните столбови на кои што почива државноста на Македонија. Тоа се знамето, химната и грбот. Дали тие го сакаат тоа и не го сакаат, дали тие имаат проблем како лични чувства или не, тоа е нивен проблем. Еве, јас да речеме, познавам многумина турци кои што ја пеат македонската химна и со гордост ја пеат македонската химна. Познавам Срби кои што ја пеат македонската, познавам и албанци кои што ја пеат македонската химна. Мојот совет до политичарите албанци, посебно вие во опозицијата, да не влегуваат во замката која што сакаат да им ја наметнат, а тоа е етнонационализам и шовинизам, бидејќи на таа така, тема... Така, најлесно поени политички се добиваат очигледно. Не, греш... Туку се прави клучната грешка. Таму од Али Ахмети нема по-доминантен во тој блок. Не може тони на Али Ахмети тоа да му го оспорат. Тие треба да влезат по мене во порака која што ќе значи зошто младите албанци се селат од Македонија. Кои се причините? Зошто имаме толку високо ниво на корупција и криминал?
Зошто една фамилија која што е блиска до Демократска Тунија за интеграција има милионски имоти? Го говорат и тоа, имаме... ама го говорат и ова другото. Може ли тоа да биде пречка за евентуална говорат, коалиција? Е јасна порака. Кога тоа го говорат е јасна порака. Не видете, пречка за коалиција не постои никаква, но ова се основните столбови на кои што почива една држава. Ако ние сите сме расчистили со тоа дека ова е наша татковина, дека тука сме се родиле, дека... Не знам дали сите имаат расчистено тоа е прашање. Тогаш, тие што немаат, се додека добива плата од буџетот кој што јас го полнам, т.е. граѓаните во Македонија го полнат, тие треба да ги почитуваат овие одбележат. Ако не им се допаѓа, слободно нека напуштат и нека одат таму каде што повеќе им се допаѓа и нека ги воспеваат символите на таа држава која што повеќе им се допаѓа од Македонија. Но ако сме расчистиле дека ова нашата татковина, јас не велам дека тие треба на глас да го да ја пеат македонската химна, но би било навредливо за мнозинството граѓани да вие на таков начин сообштувате политички став, бидејќи сите тие се гласани од граѓани од различна етничка припадност, меѓу кои и дел од македонскиот народ гласал за тие луѓе. Тоа е навреда за тие луѓе. Тоа е исто како што јас, да речеме, да како политичар го игнорирав денот на албанската азбука. Јас не го игнорирав тој ден на албанската азбука. Упатив честитка од партијата, да. Да, и сега што треба да собирам ситни политички поени и да игнорирам? Не, напротив. Добро, тие се наши сограѓани. Да заклучам, не сте подготвени за разговор за нова химна и... Апсолутно, нешто не сум подготвен. Туку мислам дека тоа не треба да е тема. Не треба воопшто да разговараме на таа тема. Ние треба да збориме, ви реков зашто сум подготвен. Да збориме како да се развиеме државата, како да децава имаат учебници на 1. Септември, како да не ни се случи она на онкологија, односно таму да имаме виновници. Год се често пати размислувам, и еве, ако ми дозволите малку да дадам контекст на се тоа сега што го збориме, имам чувство, а и од тоа што го добивам како информација од граѓаните, дека живееме во време на екстреми. Едниот екстрем се овие кои што се неспособни, ја урна државата, ја засрамија, ја опљачка, и за нив сме кажале се. Немам што да додадам, самите вие рековте, го губат кредибилитетот меѓу граѓаните и така натам. И паѓаат на бројките и најверојатно ќе ги загубат изборите. Другиот екстрем се овие кои што преку насилство, преку погрдни зборови, сакаат да привлечат внимание и мислат дека на тој начин политички ќе се факторизираат. И сега вие имате... Се мислите на левица, ова кога го говорите? Па еве, не само левици, и вакви политички позиции се дел од тоа насилство. И сега, кога нешто е нормално, кога е нешто питомо, и кога има некоја визија и план како понатаму, луѓето со вчудоневидување го гледаат, со неверување, вика, зарем ова е возможно да се случи во Македонија. Пред некој ден зборував со еден пријател, вели, мојот пријател, добро ситуиран, со добри примања, и неговата сопруга и двете деца заминаа. Зошто, вели, не можам да ги гледам повеќе ни телевизија, ни ништо, само црнила, вика, само лоши работи гледам. И навистина, погледете ги вестите, не зборам само на канал 5, туку зборам тоа е реалноста во Македонија. Вестите се такви каква што е реалноста. Кога ние последен пат првите 5 вести ни биле, не знам, овој странски инвеститор, мултинационална компанија ќе инвестира половина милиарда, овој джез светски музичар ќе организира концерт во Скопје, овој спортиста се закити на светското првенство со златна медала. Тоа во Шведска. Во Шведска има такви вести. Не, да. Имаше и порано, не така од намна, го се верувате ми. Нашите вести кои се крадале на онкологија, 30 пациенти конечно ќе добијат три кафта, политичките партии се препукуваат во парламент, овие вака прават, овие така прават. И нормално е кога вие седите и гледате црнила, свикате, дај да фатам ничком од овде, што подалеку тоа подава. Е, ние сакаме и имаме цел тоа да го смениме. Зоја више не збореме, ништо. Тие кажавме се. Вие сменете реалноста, па вестите сами ќе се сменат. Да, мислите вестите да ги сменете. Затоа сега излагаме со понуди. И затоа сега континуирано во период што следи ќе излагуваме со понуди, за да покажеме дека тоа што е питомо, мирно, нормално, може да биде новото нормално во Македонија. Затоа што нашето ново нормално стана сосема искривеност. Овие екстреми, ние живееме во време на екстреми, што не е нормално. Ама тоа е нашето ново нормално, за жал. Добро, да завршиме оваа анализа околу потенцијалните коалициони партнери.
Какви се шансите со левица да направите коалиција доколку ви не достигаат, не знам, 5-6 пратеника за да имате 61? Можно ли е во некаква било каква консталација да ги земете ни во предвид? Во политиката никогаш не смеете да кажете никогаш. Но она кое што јас сум сигурен во овој момент е дека денот после изборите ќе застанат 61 пратеник позади ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата се разбира. Значи не ја затворате можноста со левица да правите, бидејќи нели се смета за проруска партија, за никогаш во политиката НАТО. Не велете никогаш. Никогаш во политиката не велете никогаш. Добро, ама сепак нели треба да има некои вредности, некои тие вредности идеали... се ставаат на маса и се прави политички и се прави политички договор. Дали ги делиме тие вредности, не ги делиме? Некои вредности ќе доминираат, некои нема да доминираат, ќе исчезнат и така натаму. Тоа е веќе политички диалог. Но тоа се прави после изборите. Сега ние можеме само да предпоставуваме и да се обидуваме дополнително да ги оптеретуваме граѓаните со политиканство. Затоа велам, еве кратко кажано. Во политиката за ништо не се вели никогаш, но истовремено јас сум целосно свесен дека ВМРО-ДПМНЕ како најголема политичка партија е многу блиско да следниот ден после изборите има позади себе 61 пратеник. Велите никогаш во политиката не се вели никогаш. Подпредседателот на вашата партија Александар Николовски пред некое време беше дециден дека со ДУИ не доаѓа предвид да правите влада. Дали е официјален став на ВМРО-ДПМНЕ или велите никогаш не велите никогаш? Можно е сепак и ДУИ да бидат во некаква комбинација. Сме го коментирале ова многу пати во минатото и како лична позиција и како позиција на ВМРО-ДПМНЕ, дека ова раководство на Демократската унија за интеграција е длабоко вовлечено во афери кои што се подкрепени со докази за голем криминал и корупција. Основен принцип на идната влада на ВМРО-ДПМНЕ, за да ги имаме сите овие предходни хипотези успешни, тоа што го зборував до сега, е резолутна борба со криминалот и корупцијата, односно против криминалот и корупцијата. Така што ценам дека да, со ова раководство на Демократската унија за интеграција, која што е длабоко инволвирано во озбилни скандали за кои што постои основано сомневање за сторен криминал и корупција, ВМРО-ДПМНЕ не гледа како можен коалиционен партнер во една. Таму раководство е Али Ахмети. 20 години, предпоставувам, може да ги смени министрите. Тоа може да го направи. Па, еве, вие самите дојдовте да заклучите. Али Ахмети, не верувам дека може да некој да го смени таму додека е... сам не одлучи да се повлече. Вие дојдовте да заклучите. Добро. Господине Мицковски, очигледно ќе се поклопат кампањите за предвремени избори, за парламентарни избори и за председателските избори. Ќе паднат во втор план овие за председателските избори. Се говори дека Гордана Силјановска Давкова ќе биде повторно ваш кандидат. Колку е ова известно? ВМРО-ДПМНЕ поминува еден озбилен, сложен процес на анализа на кандидатите. Таа бројка е драматично намалена. Но она што е важно е дека тој кандидат позади кој што ВМРО-ДПМНЕ ќе застане, ќе биде кандидатот кој што ќе биде победник и кандидатот кој што ќе понуди најмногу во кампањата за председателските избори. Се уште е рано за да ние носиме било какви одлуки, уште датата не се знае, гледате, уште постојат гимнастики, денес едно се кажува, утре друго се демонтира тоа, па нешто друго се кажува и така натаму. Многу брго денес, би рекол денови и недели се во прашање кога ќе го дознаеме кандидатот кој што ќе го избере конвенцијата која што е статутарна одредба на ВМРО-ДПМНЕ. Добро, не сакате ни да потврдите, ни да демонтирате за Силјановска. Па нели рековме, во политиката никогаш не вели никогаш. Така е. Добро, господине Мицковски, вие за разлика од 2020 се најувате дека ќе бидете носител на изборната во единица на листата на ВМРО-ДПМНЕ. Што се промени? Зошто се одлучите? Па јас сум роден во Скопје, живеам во изборна единица 1 и логично е кога би одел на избори да бидам предводник на листата на таа изборна единица. Пред 4 години имав поинаква идеја тогаш, и како човек, но и како раководство. Ценам дека тоа беше навистина еден посебен иновативен пристап, но очигледно дека не беше така разбрано од страна на може би гласачите. Тоа со шпицен кандидат како што е пример во Европскиот парламент. Па и не само во Европскиот, и во Австрија, и во Германија. Но во ред, човек кога ќе направи грешка,
ако ја извлече поуката од таа грешка, гледа да не ја повтори таа грешка и сега нормално дека ние дојка сме и живи учиме, не само во животот, туку и во политиката. Лошо е кога ќе направите грешка, не извлечете поука и ја повторувате таа грешка, но доколку направите грешка и извлечете поука, тогаш доблесно е да се коригира. Со примерот Ковачевски би се судриле во единица, предпоставувам. Па тоа не знам сега каква ќе биде одлуката на СДСМ, но би било добре да еден таков политички дуел. Добро. Доколку станете премиер, која ќе биде првата метропола која ќе посетите, Брисел или Будимпешта? Па не размислувам за посета, може би, од првиот ден на метропола. Може би отишол веднаш до Охрид, до Трпејца, за да го почнеме, би рекол, проектот за канализација кој што е ветуван со деценије таму, а значаен е Трпејца и кој што би завршувал со една пречистителна станица. Па може би потоа би супател и до Битола да видам како напредува новата клучка на булеварско решение кое што оди од Прилеп на кај Битола. Прашувам за симболика. Секогаш премиерот избран во Македонија, секогаш одел прво во Брисел за да покаже дека евроинтеграциите му се приоритет на некаков начин. Работите ги покажувате со дела. Не декларативно. Затоа сакам да кажам дека ние нема да бидеме дел од овие екстреми кои што претходно ги зборував. Сакаме да имаме питома, мирна, нормална држава со нормален план и со нормален развој. Луѓето денеска во Македонија се соочуваат со основни екзистенцијални проблеми, а ние можеме да посетуваме метрополи, да газиме црвени дебели персиски килими, да уживаме по кафани и ресторани во тие метрополи и да се забавуваме, а народот, за жал, во државата гладува и... Да, народот смета дека доколку влеземе во Европска унија, тоа ќе биде добро за државата. 80% од луѓето на сите анкети се... Немојте да го подценувате народот. Влегувате, Гоце, простете, мој еден совет, влегувате во замката како во поранешната држава, дека, не знам, една ќе не брани, тој ќе не храни и така натаму. Сите што се селуваат, споменавте... Си селуваат во Европска унија, не си селуваат во Русија или во... Точно така. Далечен исток, туку во Европска унија си селуваат поради благосостојбата таму и системот во кој функционираат. Е, тоа е, поради системот. Тоа е тоа. Ако ние дома направиме систем, јас ве уверувам дека многумин од тие кои што си селија ќе дојдат. А за да го направиме тој систем, треба да ги имаме овие атрибути завршени. Не можете вие во Скопје во центарот на градот да немате асфалт или тој асфалт кој што е да е полн со дупки, да немате основни услови за живот, канализација, вода и така натаму и така натаму, а да зборувате за метропола во која што ќе газите дебели персиски килими. Тоа едното со другото не ода. Тие двете работи се спротивни на со друг. Затоа добро е да си ја напишеме домашната задача, но ја сваќам духовитоста на вашето прашање добронамерно. Но сакав само да дадам одговор дека проблемите дома ќе бидат наш приоритет, но истовремено не помал приоритет ќе бидат и европските интеграции кои што ќе се темелат на фер пристап, односно пристап без двојни стандарди. И да, предпоставувам дека кога веќе би излегол надвор од домашните проблеми, дека предпоставувам првата станица би била Брисел. Што ќе правите со условот за уставни измени, тој нема да исчезне туку така очигледно. Вие рековте дека сте подготвени да прифатите да влезат бугарите во уставот доколку се променат некои околности, сега да не ги повторуваме, ги знае јавноста, но ништо не се менува очигледно. Бугарија нема намера да ги ниту да ги признае македонците, ниту нивното право на здружување таму, ниту тие други услови и гаранции што ги баравте. Што ќе правите со овој услов? Дали доколку вака остане ситуацијата, немате намера никогаш да го промените уставот? Само дозволете ми малку да го коригирам на воведниот дел од вашето прашање. Не прифативме вие како што кажавме, туку ние рековме бугарски диктат не прифаќаме. Ма прифативте со одложено дејство, нели? Ако да влезат бугарите, доколку важе на крајот на процесот. Да, тоа е сосема нешто друго. Против бугарите да влезат во уставот како ние немаме против никого. Ние можеме да сите народи да ги ставиме во преамбулата, ако е тоа условот, и да бидеме шампиони во таа приказна. Но дали е тоа решение? Второ, што е нашата цел? Да го почнеме процесот или да го завршиме? Ако го почнуваме процесот, ние треба да го завршиме. Ако вака го почнеме, гледате денеска што се случува и во Страсбур и во Брисел. Гледате со какви луѓе ќе си имаме работа по тоа војнене. И гледате нивните позиции какви се. Тие нема да се променат? Ако нема да се променат, нашата понуда ќе биде да седнеме и да разговараме.
како цивилизирани луѓе да видиме кои се нашите разлики и да видиме како можеме да ги надминуваме тие разлики ако навистина постои цел и од страна на Европската унија и од страна на нашите стратешки партнери Македонија да биде дел од Европската унија, нешто што морам да кажам и покрај сите внатрешни проблеми, покрај сите овие поделености и така натаму и така натаму, како народ и како држава го заслуживме. Да, ние сме подготвени да седнеме и да разговараме за нашите разлики. Ние не игнорираме реалноста. За жал, оваа влада прифати нешто кое што не е дел од нејзините ингеренции и не може да го испорача. Ние рековме пред година и половина дека ова нема да се случи. И тогаш имаше голема резерва. Правеа луѓе реминисценција со минатото, со ние 8 темина и така натаму и така натаму. Но еве, година и половина потоа, мислам дека на интервјуата со вас неколку пати сме го повторувале овој одговор дека тоа нема да се случи. Еве сега ќе ви кажам, и во иднина, ако се овие условите, нема да прифатиме промена на уставот, односно вклучување на македонските граѓани кои што за себе мислат дека се дел од бугарската земница во Македонија. Замислете денеска Европратеникот Џамбаски, кој што во кампањата на неговата сега веќе маргинална политичка партија во Бугарија ВМРО-БНД, во спотот за време на една изборна кампања имаше јасни територијални претензии кон Македонија. Да, тоа се тие екстреми за кои говорите дека ги има во секоја земја, ги има и во Бугарија таму. Да, ама тоа е еден од екстремите. Тие екстреми се појавија 2020-та година и поради тие екстреми ние денеска ова зборуваме. Денеска говореше дека нема да има други барања, дека ова што е на маса, тоа е. Се е на маса, се е во преговарачката рамка. За жал, се е во преговарачката рамка. И сега, замислете што ќе се случеше ако не го прифатија тоа што го прифатија. Ние може би до сега ќе имавме многу подобри позиции и може би денеска ќе зборувавме за почеток на преговорите нешто што бугарските политичари го направија. Обезбедија обществен и политички консензус, одбија два предлога, најпрвен германскиот, а потоа португалскиот, и дојдоа до тоа кое што за нив представува историска цел. И они нормално дека немаат други. Тоа го има све содржано во преговорачката рамка, во билатералниот договор и во протоколите. Што уште да барат? Еве, јас не знам стварно што уште да барат. Од ова што го имаат. Што уште им недостасува? Уште недостасува оној спот од ВМРО-БНД да стане реалност. Нема тоа ни потреба. Добро, тоа да се бара. Произлегува од договора за добрососедство. Тоа најмногу се мисли на комисијата Гоце, ние... за историски образовани. Што ќе правите со тој договор? Вие имавте лани иницијатива да има референдум за тој договор. Доколку имате мнозинство во следниот парламент, дали ова идеја е жива, дали планирате да распишете референдум за тој договор? ВМРО-ДПМН, кога го предложи процесот на референдум, мислеше бидејќи зборувавме за референдум бидејќи не бевме дел од институциите, не бевме дел од владата. Кога ВМРО-ДПМН ќе биде дел од владата, тогаш има прво опција да го напушти договорот. Ако видиме дека состојбата со Бугарија е таква каква што е, дека нема можности да се преговара за разликите, дека нема можности за да се надменат разликите, но тогаш треба да видиме кој е вториот, третиот, четвртиот чекор, затоа што ако мислиме само на првиот чекор, ќе бидеме тоа како значи овој екстрем. Да се збогуваме од европската интеграција. Да, ќе бидеме, не, немојте да бидете толку песимиста, бидете оптимисти. Не, доколку остане едно гласноста, нема како Софија да гласа во таков случај за... Целта на нас како луѓе во оваа држава, која е прва? Првата цел е да ги браниме и штитиме националните и државните интереси. Кога се занимавате со оваа работа, тоа треба да ви е прва цел. И вие не можете да водите повеќе сметка за другите, отколку за вашите државни и национални интереси. Тоа не е ли интерес на Македонија да само ви кажа, да стане членка на Европска унија? Нели тоа интерес, е стратешки интерес? Точно, да. Ама тоа требаше да биде стратешки интерес и кога се договараше овој француски предлог да се обезбеди обштествен консензус. И политички, и обштествен. Не се обезбеди. Се влезе во процес авантуристички. Тие мислеа дај ќе подпишеме ова, па ќе купиме уште две години да бидеме на позициите кај што сме. И го добија тоа. Навистина се таму две години. Сега во јануари ќе бидат две години. Но дали е тогаш постигната целта? Не. Се сомневам дека не. И дали сега се искомплицира работата? Да, се искомплицира. Каква е сега новата реалност? Новата реалност е дека ова го имаме на маса. И јас велам во ред, таа е реалност. Но ајде сега да зборуваме и за другата реалност. Реалност е 14 пресуди од судот за човекови права во Страсбур. Сега не е виновна Бугарија, која што вика и одбиван, не ги имплементираме овие одлуки кои што се реалности, кои што се дел од европска институција, виновно било, не знам, ВМРО или некој друг, кој што не го преговарал овој договор и кој што одбива да го подржи овој договор. Зошто? Затоа што нудал решенија кои што му биле
што му биле одбиени. Исто така реалноста, Гоце, резолуцијата во бугарскиот парламент со кој што се негира македонскиот јазик, кој што пак е реалност од 46-та година во Обединетите нации, кодифициран 77-та. Тие се којаш го негираат, важно е дека Европската унија го призна македонскиот јазик. Тогаш, да, тоа е, тогаш ке мора, е важно за нас. Како рековте вие, вредностите во кои што веруваме да ги преиспитаме. Дали веруваме во истите вредности? Ако таа Европска унија, за многу помали прашања, можеше една држава како Унгарија, како Полска, да им ги ограничи или комплетно сопре пристапот до структурните фондови, и ако сега од геостратешки причини на вистина Македонија треба да го почнеме процес, а Бугарија знаеме дека еден квартал не може да помине без тие, без пристапот до европските структурни фондови, тогаш ајде да зборуваме за вредности. Нема проблем, јас сум подготвен да зборам за реалности и за вредностите. Ама таа реалност не да биде само на мој грб. Знаете како велат старите наши, 100 стапа по тој грб не болат. Тогу за сите. Не, што ќе биде 100 стапа доколку се внесат бугарите во уставот? Што ќе се случи посебно? Се, ете, има таму наброено неколку зедници, доколку се внесат бугари, црногорци, што ако не се случи, тогаш зошто тоа да не биде тогаш кога ќе влеземе во Европската унија? Се сложувам со вас, еве да се сложим. Што е толку тоаш битно? Ако што кои се последиците по Македонија доколку ете се внесат бугарите? Нема никаква, еве нема последици. Што е тогаш битно, дали сега или на крајот процесот? Што е разликата? Еве. Тоа е компромисот, тоа е договорот. Не, тоа е договор што друго направил, не ФМРО. Тој другиот кога го правил. Треба тие што го правеле заедно со него да му речат: дечко, ти дали ова можеш да го испорачаш? Дали имаш ти 80 во парламентот? Претпоставувам. Веројатно мислеа како со преспанскиот дека ќе. Ама нема, чекате, па тоа стварно имаме проблем со вредностите. Ако ние повторно на девијантно несување, кога се носеа за уши пратеници кои што претходно се пуштаа од притвор за да гласат, тоа што не стварно имаме проблем. Ја некам во таква унија да влегувам. Ако е тоа начинот. Јас простете не сакам. На балкански начин, малку на балкански начин. На хан му е можеби полесно тоа да го каже отколку ние да го преживееме. Ако е тоа начинот, тогаш не имаме навистина проблем со тие вредности, простете, но јас не сакам да ги споделувам тие. Добро, прашањето ми е дали вреди цената да се пропушти оваа шанса што имаме сега во декември да ги почнеме преговорите? Нема тука шанса. Сега е наративот на власта е дека одговорноста има име и презиме како говорат последниве 2-3 недели, ВМРО да помана е историска одговорност ќе сноси во тунел ќе не внесат како 2008 во изолација. Јасна е едната порака. Што доколку се случи на вистина од дистанца од 5-10 години да излезе дека ова е пропуштена шанса. До година Европска унија има избори и таму може би ќе се променат некои политичари, некои структури. Може би ни ова што го имаме на маса нема да го имаме. Може би проширувањето воопшто нема да биде на агендата веќе. Не очекувам дека во Европската унија ќе се променат силите од ова што е сега и после изборите. Се нам дека повторно Европската народна партија ќе биде првата партија, повторно Европските социјалисти и демократи ќе бидат втората партија. Може би третата партија нема да бидат либералите, може би ќе бидат конзервативците и реформистите, но ќе биде тука. И ценам дека едната комисија, едната европска влада повторно ќе биде составена од истите овие групи, иако постојат во последно време мислења да може би Европската народна партија полека, но сигурно се приближи кон она што природно припаѓа, тоа е десно центарот, бидејќи Европската народна партија по своите политики е десно центарот, односно тука некаде се наоѓа. И таму во овој момент орбитрираат две структури, а тоа идентитет и демократија, идентитет и демокраси, и другата е ИСИАР, односно европските конзервативци и реформисти. Гледате вие што се случува со Европската народна партија, односно нашите сестрински партии во последните избори во Холандија, тоа го покажа на вистина еден катастрофален резултат, би рекол историски минимум, а тоа е предпоставен така поради тоа што за жал во некои од државите нашите сестрински партии ја изгубија пораката, го изгубија својот идентитет и премногу дружење со политички партии кои што се лево од центарот доведува до една. Да, она што е важно за нас е да остане политиката на проширување, на отворени врати како велат, да не се. Да, ама вие кога го губите идентитетот, тогаш имате озбилен проблем. Еве видете што се случуваше во Германија, да речеме. Германија многу време функционираше владата помеѓу на CDU и SPD, односно лево и десно центарот формира една заедничка влада. И кога се случија сега изборите, се формираше влада без CD, односно без Европската народна партија. Сега во владата се зелените на Бербок, либералите и социјалдемократите. Семафор коалиција. Семафор коалиција, но
Колку пати на ЦДУ даваше шанси? И затоа се случи АФД. Затоа се случи алтернатива за Германија, затоа што луѓето кои што се разочарани од политиките на ЦДУ, бидејќи некако како да се губи полека идентитетот, во минатото ја формираат во знак на пркост и револт, а АФД. Истото и во Австрија. Долго време функционираше коалицијата помеѓу СПД, социјалдемократите и ОВП, Австријската народна партија. Во еден момент сето тоа се растори, па сега имаме коалиција помеѓу ОВП, Зелените и така натаму и така натаму. Сакам да кажам дека во политиката не смеете да го изгубите својот идентитет. Тоа не значи дека треба да сте дел од овие екстреми. Лево и десно од центарот се мејнстрим политички опции. Тука да не се лажам. Но во тие мејнстрим политички опции вие морате да имате јасна порака и јасен идентитет ако сакате да бидете фактор кај гласачите. Добро. Ако вашите пораки се континуирано осилаторни, тогаш не гледам како можете да го задржите се тоа. Дали од ова може да заклучам дека не сте подготвени да разговарате за широка коалиција после изборите? Имаше информации и од СДСМ и од ДУИ дека тоа лани околу нова година веќе сте го дискутирале со поранешниот председател на СДСМ Зоран Заев. Па за детали претпоставувам ќе ви кажат тие кои што ви кажале тие информации. Да, говоря, од СДСМ и ДУИ. Да. Не би навлегувал во таква дебата. Поентата беше за некакво помирување, за да реформите терат без некакви обструкции. Помирување во општеството е главна цел и тоа го кажувам од почетокот на денешната емисија и затоа ги споменувам овие екстреми. Ценам дека после овие избори ние мора да имаме питома, мирна средина со јасна визија, цел, понуда и стратегија како да се развиваме Македонија, да не влегуваме во овие екстреми, за тоа ќе треба повеќе енергија, повеќе време, подготвени сме тоа да го направиме. Да релаксираме состојбата, да обезбедиме пристојни услови и вашите први вести да бидат барем три позитивни, еве две нека бидат критика негативни. Позитивни кои што ќе се темелат на вистински проекти, на некоја нова инвестиција, на некоја нова реформа, да не биде тема зошто децата немаат учебници во училиштата, а веќе сме полугодие, туку да биде дека сме напредувале на ранг листата на Шангај и сега имаме еден универзитет во првите 1000 или на ранг листата на Пиза, па имаме нашите и така натаму. Дали сте подготвени за таква опција? ВМРО-ДПМНЕ има 61 пратеник, аз тоа цело време го зборувам, но сега зборувам за принципот. Инако ВМРО-ДПМНЕ дента после изборите позади себе ќе има. Добре, да имате 61 пратеник, па може да направите широка коалиција доколку ги поканите останатите партии. Теоретски се е можно. Но повторно ќе кажам, доколку вие направите амбиент во општеството каде што тензија ќе нема, каде што ќе има диалог, дебата, формално учество во институциите во владата и не е потребно. Ако имате нормална дискусија со опозицијата. Седнете предлог за закони така. Не се секогаш политиките тоа што е власта и вработување и тендери и Не, вемувам, да. Тоа не сакам одбивам таква. Па тоа е кај нас 30 години се, ако таква дискусија ќе видиме како одбивам. Ќе биде ако тоа се промени, дај Боже се промени, кај нас не така е. Да. Ако ние се претопиме во Василило, зошто јас би си го губил времето овие 6 години? Јавно го кажав тоа, подобро да биде тешко, отколку срамно. Зошто па сега, да, јас запишам во својата биографија, беше председател на владата, ако утре, кој ќе се појам пред моите студенти, ја веднам главата од срам. Истото ќе важи и тогаш, подобро да биде тешко, отколку срамно. А ова вие што го кажавте, дело да е срамен фолклор. Тендери, вработување и така натаму. Ние сме подготвени за тешко и тоа ќе биде навистина тешко. Имаме јасен план, ја доформуваме програмата, ја работиме, опфаќа многу аспекти, ќе биде навистина иновативна и ценам дека тоа е програма која што Македонија ќе ја направи онакво место какво што нашата генерација сакаше да го види. Има ли шанси поранешниот лидер на ВМРО-ДПМНЕ премиер Никола Груевски да ви ги помати сметките? Еве се говори дека има обиди преку Врховен суд да се оживеат аболициите Ниманов, да се врати или може би да направи некаква листа на следните избори. Дали сте направили некакви проценки, некои пресметки? Дали и каква штета може да нанесе на ВМРО-ДПМНЕ? ВМРО-ДПМНЕ не е личност. ВМРО-ДПМНЕ е идеја. ВМРО-ДПМНЕ е организација. ВМРО-ДПМНЕ, како што често пати зборувам, е дел од македонскиот идентитет. И ВМРО-ДПМНЕ ниту една индивидуа не може
не може да му нанесе, штета. И ВМРО-ДПМНЕ ќе биде убедлив победник на следните избори. И доколку се врати Груевски, мислите нема да има никаков успех, нема да одземе нешто дел од вашето тело? Па видете, не само што нема да одземе, било кој, не зборувам за Добро, господина Груевски. Добро, Груевски не е било кој, да, сега. А дали како ќе се врати сега, тоа може би прашање треба да го упатите до власта. Сепак, ние сме опозиција, ние ги немаме институциите на прогонот. Во дел од јавност остана дилеми дали тој конфликт, таа јавна преписка што имавте со него, беше вистинска или фингирана за да се одвоите од тоа наследство негово на владењето. Некако замре тоа, вашиот збор против неговиот, не разбравме што се случи. И тогаш кажав и сега ќе повторам, Гоце, дека лошо е да ја правиме политичката сцена естрада. Нема јас да влегувам во таа замка. Сите тие кои што беа дел од тие процеси, кои што предходеа на тоа кое што вие сега го споменувате, точно знаат за што зборувам и нема потреба да додавам ништо повеќе во јавноста. Наш политички противник е оваа влада и цениме дека на следните избори треба да излеземе со платформи и ќе излеземе која што ќе донесе 61 пратеник. Господин Мицковски, благодарам за интервју. Се надевам че имаме прилика и во кампањата пред изборите да ги слушнеме вашите идеи од и деталите од програмата што ќе понудите. Благодарам на поканата и можноста да бидам дел од вашата емисија. Често пати имаше обиди за политички дуели со представителите на владата. Да. Се надевам ако биде предводник на листата на СДСМ во изборната единица 1, ќе дојде на една таква дебата, па каде ќе можеме заеднички да зборуваме за аргументите. Ќе се обидеме, тоа е демократски стандард кој треба да се задржи без разлика кој е премиер, кој е лидер на опозицијата. Се слагам. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Почитувани гледачи, вам ви благодарам што и овој пат бевте со нас. Се разбира, останете со програмата на Канал 5. Со мене, здравје Боже, се гледаме следниот четврток.